Opština Gevgelija со вчерашниот референдум се изјасни дека нема да даде позитивно мислење на било која компанија која ќе покаже интерес за добивање дозвола за експлоатација на металични минерални суровини на територијата на нивната општина. Ова значи дека во иднина било кој градоначалник или советна општина врз основа на вчерашното референдумско изјаснување на жителите на Гевгелија не смеат да дадат зелено светло во границите на територијата на општина Гевгелија да се отвара било како рудник. Ваквиот став на обштинските власти, базиран врз референдумското изјаснување на гевгеличини, ќе биде испратени до сите надлежни институции кои го регулираат оваа прашање со цел да бидат предупредени заинтересираните компании дека Гевгелија не сака отварање на рударски капацитети. Вчера дури 13.097 жители или 98% од излезените граѓани на референдумот се изјаснија дека се против издавање дозвола за експлоатација на руда од оваа општина, а само 154 граѓани дале зелено светло во границите на нивната општина да се отварат било какви рудници. Со нивното излегување и гласање вчера, тие им забранија на општинските власти во Гевгелија да не издават било какво позитивно мислење, ниту пак дозвола за отварање на било каков рудник. Во Гевгелија, на планината Кожув, има издадено концесии за детални геолошки истражувања за минералични суровини. Таму канадски фирми изминати бе 3 години истражува колкави се потенцијалите со злато и бакар. По добиените анализи, компанијата одлучува дали ќе проложи постапката за отварање рудник. Доколку поднесат барање, независно од дозволите од министерствата, општинските власти ќе треба да кажат не, односно дека нема да биде издадено било каква дозвола за експлоатација. Инаку референдумот во Гевгелија е резултат на граѓанската иницијатива Спас за нас, која алармираше дека ќе биде уништена животната средина во Гевгелија доколку бидат отварани рудници. Општината на 16 февруари донесе одлука граѓаните да се изјаснат дали се за или против отварање рудници на нивна територија. По резултат Татите и волјата на граѓаните во Гевгелија ќе нема рудници за злато. Студио